Дел од медиумите, особено оној медиум кој што го нарекуваат телевизија на Заеви, во последните денови го отвораат прашањето, не зборуваат многу за проектите што ги правиме, за работите што сме ги завршиле, за нешто што ќе им користи на граѓаните, туку зошто и во кое својство се појавува. Јас сакам во оваа прилика да објаснам дека се појавувам во својство на водач на партија, претседател на партија, која што дава ветувања пред граѓаните, која што многу внимателно ветува, која што добро се пресметува кога ветува, но уште повнимателно се однесува кога тоа треба да се реализира и да се спроведе. Јас сум тој кој што ги дава ветувањата. Јас сум тој кој што застанува за таа програма и го става потписот на таа програма. Јас сум тој кој што оди по митинзи и по средби со граѓаните им ветува проект по проект, со рокови, кога нешто ќе биде завршено. И природно, за секој одговорен човек е јас да бидам тој кој што ќе се грижи секој тој проект да се заврши, да се заврши на време и да се заврши така како што сме го ветиле на граѓаните. И не случајно, ВМРО-ДПМНЕ 11 години на 10 избори постојано ја добива довербата, затоа што внимава што ветува и уште повеќе внимава тоа што го ветува да се реализира на време, ако е можно некогаш и пред време.